Во овој издание студио на Нова гостина е Љупчо Георгиевски, председател на ВМРО Народна. Господине Георгиевски, за почеток на интервјуто би ве замолил за ваше толкување на позицијата на ДУИ околу тоа дека нема да, да го признаат легитимитетот на новоизбраниот председател на Република Македонија, што создава прилично голема забуна и конфузија на политичката сцена и воопшто во јавноста. Ме интересира вашето толкување на таа позиција. Јас морам да ја кажам дека, како и сите вака политички наблюдувачи на ова, како да ја кажам, конфронтација на меѓу ДУИ и ДПМН, си го поставувам прашањето. Ова театар ли е или е вистинска кавка? Значи, јас во овој момент можам да кажам дека 70% сметам дека е театар, 30% дека е вистинска кавга. А ако е вистинска кавга, навистина сметам дека ДУИ во целата оваа приказна имаше многу повеќе начини да се спротивстави на ДПМН. Прво, можеше да не му прифати да има воопшто предвремени избори. Тие го направија чекор да има предвремени избори, тоа што му требаше на ДПМН. Второ, ако веќе имаше предвремени избори, можеше да го темпира недела пред вториот круг, со првиот круг, две недели или недела после вториот круг, тие го истемпираат точно, ама баш како што треба им одговара на ДПМН. Така што во целата таа работа, јас навистина повеќе би го анализирал тоа како е на договорена игра, каде што очигледно договорот е јасен. Вие набивајте ги со патриотизам македонските гласачи, ние со патриотизам ќе ги набиваме албанските гласачи, и на крајот повторно ќе се направиме коалиција, нормално ако граѓаните гласат, ако не го прочитаат, ако не прочитаат таа игра. Меѓутоа, за мене, значи пак ќе кажам, ако е сето тоа вистинска кавга, ДУИ имаше многу повеќе подобри потези за да речеме му наштети на некој со кој се тепа. Она што се поставува прашањето дека ДУИ сепак нема да може после изборите парламентарни да рече доколку се повторно во власт да рече пупу не важи она што го рекав, па ние ќе го признаеме пред зател. Да. Во таа смисла може да се антиципира некаква политичка криза која би настанала после изборите и како воопшто би дошло не, до коалиција тука меѓу тие два политички субјекта доколку едниот не го признава легитимитетот на новоизбраниот председател, без разлика кој е. Значи, тука и двете страни треба си го постават ова прашање. Значи, и двете страни пледираат на граѓани, гласачи, кои предпоставам имаат и политички ум, и тоа емоционално однесување. Значи, ако сега некој емоционално се занесе во битката од ВМРО ДПМН према ДУИ и од ДУИ према ДПМН, а да не зборуваме или ако на тоа го дадеме политичкиот рационален ум, значи, ако влезат после во варијанта да прават коалиција, што е со тие граѓани? Значи, нашето гласачко тело станало флотантна маса која буквално со два медиума може да го насочите да мисли како што сака за два дена. Ја не ми јасно, затоа што навистина, значи, оваа ситуација, како што тие сега ја наметнуваат, практично е невозможна коалиција меѓу ДУИ и ДПМН после изборите. Стефчо Јахиловски вчера наметна една дилема прилично логично, како, например, доколку тие две партии формираат влада, ново избраниот председател е тој што ќе треба да им го даде мандатот, а ДУИ е тој што нема да го признава легитимитетот. Па, јас, навистина, не можам да се одговорам на ниден другачин, освен дека овие партии се толку многу убедени дека имаат медиумска контрола во Република Македонија, што за два дена ќе го сменат мислењето на граѓаните. Нема друг одговор. Значи, тие се толку кометни во медиумската психоза што ја прават за секое прашање, што навистина предпоставените центри велат терајте ја вака оваа работа до изборите, да се секирате после за два дена ни треба за да граѓаните мислат на друг начин и да сметаат дека повторно е потребна коалиција меѓу ДПМН и ДУИ. Затоа јас навистина сметам кога веќе прават таква игра, кога прават такав театар, значи размислуваат ли за тие граѓани, за тие гласачи кои предпоставам не само по механизам гласаат за нив, туку барате какви рековте дека и ДУИ иницираше ВМРО, на ВМРО тоа му одговара. Зошто мислите дека зошто на овие две партии им се потребни сега избори? Па јас мислам дека прво затоа што има неколку елементи, тие велат нели еве да имаат 3 години слободно мир. Не е тоа прашање. Во прашање 2015 година, 2015 година јас пред година ден кажав 540 милиони, па сега еден представник од МВФ ме поправи, рече 680 милиони евра. Значи, Македонија е 680 милиони евра
Значи овие кредити што беа земени низ годините назад треба да ги враќа во 2015 година. И сметам бидејќи таму во ДПМН има барем неколку луѓе кои се занимаваат со финансии, знаат што значи 680 милиони евра. Значи прво од страна на мигрантската заедница тоа може да биде искористено на друг начин, значи да се малку затегнат условите, нели со цел за решавање на разни проблеми. Меѓутоа и да не се затегнат, тие самите по себе се тешки. И во секој случај многу полесно им е таа 2015 година да ја поминат со веќе завршени избори, колку нешто што допрва треба да се случува. Мислам дека тоа е главната цел. Тоа е главната цел за предвремените избори. Според некои анализи, тоа исто така би му возможило да се реши проблемот со името. Дали очекувате дека може да дојде до таква ситуација, тој и ВМРО да влезат во таква, да речем, операција, еве да не се сомневам, компромис со Грција? Не се сомневам во намерата да дојде дека сака да се реши тој проблем, затоа што нели, тие подолго време се залагаат за тоа. Тие се експлицитно јасни за тоа, но како ни имаат партнер кој... Меѓутоа, во намерата на ВМРО да не се сомнива. Мислам дека тоа е партија која... Мислам, толку го заостри проблемот со името, тој беше еден елатентен проблем што никој не добил избори во Македонија пред нив за тоа што го бранило името. Тие 5-6 циклуси добиваат за тоа што го бранат името. Препоставам дека повторно ова кампања, барем според тоа ние плакати што ги гледаме по градовите. Мислам дека ВМРО ДПМН нема да помисли ништо. Мислам дека тие воопшто не ја гледат геостратегијата на Македонија, каде се наоѓа Македонија пред 8 години, сега или после 4 години, во контекст на тоа дека Србија најверојатно 2018 кога што не бидат стари членка на Европската унија, Албанија ќе добие кандидатски статус и најверојатно ќе почне преговори, конечно Косово ќе добие договор за, односно веќе има договор за асоциација, меѓутоа најверојатно ќе не пристигне. Значи, да не го гледаш, тоа и само да ги гледаш, нели, да ги гледаш рейтинзите и да ги гледаш што е тоа што сака народот да го чуе, е навистина за мене тотално политичко неодговорно. Вие, според некои би рекле дека политички суицидно одите со една теза дека треба партиите пред изборите се договорат и за тоа дека веднаш после изборите кој да добие, дека сите ќе се согласат околу, да седат на меса околу тоа да се направи компромис со официјална Атина, што е вака теза која предпоставувате, знаете и сами, дека е непопуларна и дека дури и оние гласови кои ги имате можете да ви ги одземе. Да, па знаете, јас обидувам многу долго време да кажувам дека политичарот нема улога само да зборува тоа што сакаат луѓето да го чујат и да си го на тој начин гради рейтингот, туку улогата на политичарот е да дава визии, да отвара врати за државата во која работи. И сметам дека мојата луѓе од 90-та година е токму таква. А во таа насока ја знам дека многу граѓани, прво, нели, благодареки на медиумската хипноза што ја наметна во оваа власт, се екстремно настроени по тоа прашање. Видите, јас се обидувам да ги, прво, оваа идеја за брзиот компромис да го отворам и да го споделам со сите тие кои сакаат рационално да размислуваат. Значи, ние имаме, јас постојано велам, ние имаме 24 години. 24 години се занимаваме со тој проблем со Грција и гледаме дека не само што не сме мрднале напред, туку во последните 5 години кога сме најпатриоти по тоа име, дури сме и најголеми губитници, не, веќе ни се застаја многу повеќе условите отколку кога нормално се однесувавме. Во целата таа работа не гледам дека и во идните 4 години ќе се смее нешто од страна на мигрантската заедница. Не гледам дека во идните 15 години тоа што не преостанува, освен да седнеме и да го решиме проблемот. Македонскиот народ треба да знае дека, освен самиот тој, никој нема да му го реши тој проблем. Никој нема да дојде од надвор и да ни го реши проблемот. Ние самите ќе го решаваме. Ако не го решиме сега, ние после 10 години ќе го решаваат нашите деца или нашите, нели, нони повозрастните внуци. Повеќе мати се го кажаме тоа и предмаку кажавте сами дека е тешко се предпостави дека и гледам по реакциите на тоа што вие го предложите, дека другите ќе се согласат со тоа. Зошто решите пред избори да изгледате со таква една, затоа, со таков еден предмет, кој некој може да го наречат непристоен? Затоа што сакаме да ги разбудиме граѓаните дека тоа дефинитивно мора да се реши. Ако тие гласаат за опција која им гарантира дека уште 4 години ќе бидеме на ова место, сакаме да ги предупредиме дека гласаат за нешто што е многу опасно за Македонија. Нивно е да избират. Сега,
нели, тешко е да се каже збор историски избори, ама јас на вистина сметам дека ако Македонија уште 4 години остане вака да се занимава со плашањето колку сме ние во право, колку се другите во криво, нели, Калимеро нема правда, значи за 4 години состојбата на Македонија на економски, демократски, демографски, политички план ќе биде катастрофално. Повеќе од катастрофално. Ние сакаме многу директно на луѓето тоа да им го кажеме во очите и сега им кажуваме. Ние сметаме дека на Македонија влезат во НАТО, влезат во Европската унија, очајно и требаат. Значи, да ги оставиме тие големи херои по одредени медиуми што секој ден ни кажуваат колку сме силни, мокни, стари и не знам што, да ја погледнеме реалноста, да се свртиме околу нас и ние велиме на Македонија очајно и треба влезот во НАТО и во Европската унија. Стој Георгиевски, премиерот се појави во јавноста на ТВ емисија на која меѓу другото гостин беше, односно гостин во улога на новинар беше поранешниот премиер Владо Пучковски. Вие како поранешен премиер, доколку ве викнеа, што ќе го прашавте господин Груевски? Многу прашање, ново изнедувачко прашање. Јас повеќе би сакал дуел толку прашање да поставувам. Меѓутоа, еве ова прашање. Како имаат намера да ги вратат овие 680 милиони евра едната година? А ќе прифатите ли воопшто ако ви повикаат? Па, во таква позиција? Не бегам јас од никакви комуникации од тој аспект, така што, да речеме, прифаќањето не би било проблематично, ама сигурно не би прифатил договорени прашање или нешто такво. Да. Одите, почнуваат кампањата, наскоро ќе и официјално ќе започнеме, поставувам дека сте веќе на теренот по внатрешноста. Како реагираат вашите симпатизери, па и луѓето со кои се сеќавате на оваа ваша отвореност или ова игра која нудите без ракавици? Попрашувањето на името, компромисот, значи, што засега некои стратешките прашања за Македонија се значи, разбира. Борен, значи вака, еве ќе ти кажам нешто што до сега не сум го споделил со никој. До сега поминав едно 2-13 локални телевизии во последните 15 дена, затоа што овие мейнстрим медиумите не ме викаат, морам да одам на локални телевизии. И има една интересна ситуација. Од која ќе кажам дека ВМРО Народна партија е за брз компромис со Грција, врз база на ова последната иницијатива на Нимица Република Горна Македонија, сите новинари, буквално сите, реагираат на начин како што ти реагираше пред малку кога го кажав тоа, едноставно не се задржуваат, не го гледаат тоа како чудо, поминуваат на друго прашање. И многу од нив после тоа ќе ми кажат, па да, очигледно веќе не можеме така. Значи, така се однесуваат луѓето, кои дали како професионални новинари, ти кажам дека оние луѓе кои ја следат политиката активно, да речеме, дали како политичари или како новинари, мислам дека тоа го имаат сватено. Дека оваа работа веќе не може да оди, ва како што ние ја замислуваме. А можам да ја кажам дека од она што го гледам и од граѓаните, реакциите се во овој момент позитивни, неутрални, а нема некоја да речеме жестока реакција како тоа кога кажав да речеме пред Букуреш, ако се сеќавате прв пат кога го промовирав дека сега е времето, тогаш беше Северна Македонија актуелно, значи тогаш имаше жестока реакција, овој пат мислам дека поголемиот дел од луѓето го сваќа тоа. И затоа јас се обидувам да им укажам на луѓето дека ние проблемот, односно не ние, владата само го искомплицира проблемот таму и кај што нема проблем. Јас го кажувам, најчесто го кажувам проблемот со јазикот. Значи, јазикот беше решен уште со првиот договор на Киров Лигоров. Во графата на Обединените нации македонски јазик, јазик пишува македонски јазик. Во извештаите на Европската унија, во документите на Европската унија, македонски јазик се пишуваше. Така. Од кај ни требаше ние сега нешто што е решено, пак да го ставаме на маса, ај пак уште еднаш да ни го решите. Тоа само зборува дека некои во Македонија добива поени на еден нечесен начин и сега пак го брани македонскиот јазик. Значи, нешто што е решено, што е затворено, а и конечно јас велам кој на кого признава јазик, кој на кого признава идентитет денеска во светот. Ние сами ги отворивме тие прашања кои се речеме типично малцински прашања. Прашањето на идентитетите денеска се прашање на малцинствата во државите.
Која држава сме видели некоја на друга држава да признава имунитет или нешто слично? Значи, самите ние отворихме проблеми таму кај што ги нема. Очекувате ли ти кога ова ќе биде тема на овие избори? Председателските или парламентарните без разлика? Јас очекувам да биде тема со тоа што ДПМН ќе ги напаѓа сите други дека се предамници, тие се патриоти. Така ќе биде тема, нема тоа да биде суштински разговор, нели? Ајде да видиме сега зашто разговараме, така, нели? Ајде да ги поставиме работите на маса. Ајде да видиме кој до каде го реши тој проблем, кој го искомплицира проблемот. Зошто со БРМ не влеговме во НАТО, заради кои фактори во Македонија, кој е тој што на Македонија и попречи да не влезе со НАТО, е 5 години ќе бевме со Хрватска, со името БРМ и во НАТО и во Европската Унија. Па сега се судиме во ХАК, за да можеме да се викаме БРМ колку што сакаме. Мислам, проблемот со името е толку полно со абсурдности, толку полно со недоречени работи, толку полно со дезинформации, што навистина јас сум спремен со секој од нив да дискутирам. Меѓутоа нема такова дебата во оваа изборна кампања. Не, за ние на прашање нема да има дебата, па нема колку за ова. Ќе има можеби некои наместени интервјуа, како што можевме да видиме. Меѓутоа, вистинска дебата, очигледно, во Македонија 7-8 години немаме. Какви се, имате доволно искуство во политиката, за да процените кои се реалните шанси на опозицијата, на овие парламентарни избори? Се зависи од народот, се зависи од граѓаните. Значи, сега имаме најдобар закон. Се разбира дека се зависи од граѓаните, гласа. Значи, вака, не, некогаш може би граѓаните гласали, меѓутоа некој ми е украл победата. Меѓутоа, на овие избори дефинитивно имаме најдобар изборен закон со овие нели помош на опции на меѓународната заедница. Значи, имаме добра контрола. Имаме овие што се во странство на посебен список ќе бидат издвоени. Значи, не може да се манипулира со нив. Ќе има добра комисија која ќе ги пречисти повторно избирачките списоци. Така што јас ведам дека шансите да се украде волјата на граѓаните на самите на избирачките места и од изборните комисии се минимални. Просто никакви. Е сега, значи, се останува до граѓаните. Значи, Општина Центар во последните локални избори токму тоа го покажа. Дека дури и да фрлите 3% фалсификувани гласови, дори да ги повтарате нели неколку пати изборите, ако граѓаните сакаат да гласаат против власт, ако сакаат да дојде промена во Република Македонија, тие може да го направат тоа. Значи, друга е работа ако некој изборува 2 години колку му е лошо и на крајот некој ќе му пристапи од власта и ќе му каже: "Слушај, не се секирај, гласај за нас, вака ќе биде, така ќе биде, ќе ти ја простиме казната или не знам ќе го работиме." Какво е расположението на терен, господине Георгиевски, со оглед на тоа што се движите во тој еден круг кој е дел од тоа гласачко тело, значи, десничарско, да речеме, значи, кој јас во последните го споделите со ВМРО ДПМНЕ. Јас во последните 2-3 години не сум седнал човек кој е задоволен од живот. Дали е бизнесмен или обичен граѓанин, дали е родина. Добро, ДПМНЕ дали... ќе ви речат, вие сте изгубиле контекст со реалноста. Значи, можеби пак можеби кругот што се движам не е тој, нели, меѓутоа. Еве јас ви кажам каква е реакцијата. Е сега, ама не е само тоа. Вие погледнете го, да речеме, статистичките податоци. Во Македонија имате 210.000 блокирани сметки на поединци и на фирми. Е, па тие не можат да бидат со изгубена реалност, не некој ми блокира на сметката. А каде се тие луѓе да кажат било што? Ако се реално толку. Ама гледате, на тоа ако да дадеме податокот, дека Македонија е во последните 3 места по степен на здравство, по процент на сиромаштија, по процент на невработеност, по процент на ниски плати, по процент на стандард на живење, значи очигледно тоа го спорува една популација. Еве, последните истражувања на јавното мислење покажуваат популярност на Груевски и на владачката во МРДПМН. Да, тоа го покажува, тоа може да биде и страф. Оти, значи, што? Значи анкетата... Или не се точни статистички податоци, дека луѓето за сиромаштијата, нешто што би се рекло селењето. Значи, пазите на парадоксална ситуација. Човек од економски причини бега од Македонија, значи води во Италија, во Швајцарија, значи си селил од економски причини. Значи, ако му е убаво, нема да си сели, така, тој избегал од економски причини. Не од политички причини, малку сите од политички причини, да речем. Од економски причини сега бегаат. Од таму ВМРДПМН им организираат автобуси и тие доаѓаат со платени автобуси, гласаат, да речем, во Виници и во Кочани и пак си одат да си работат на нивите во Италија и во Швајцарија. И па сега не ли е тоа парадоксална ситуација? Си сисили од оваа власт? А зашто доаѓаат тие луѓе? Да гласаат, значи, која се гласаат? Која е мотивацијата ни? Па не знам, платена карта предпоставувам да дојдат еден викенд дома. Да ги видат семејството. Да ги видат дома, да.
А го зеја Юрински, што се случи во своите односи со, со, со СДСМ? Таа коалиција сега... Па, не, јас можам да ја кажам дека ова е може би најкоректно раздружената коалиција во Република Македонија, кога има коалиција, веќе коалициите кои се распаѓаат, се плукаат, се навредуваат, не знам што, и така беше, онако беше. А ние можеме да кажеме дека ние констатиравме цело време дека ова коалиција што ја направивме со СДСМ беше коректно додека траеше, се она што беше договорено беше исполнето. Меѓутоа и кога ја правевме коалицијата, кажавме дека таа коалиција од краток дострел. Што не природно е како левичарско десно. Да, сепак идеологите ни се различни. Ние се изборуваме за една една теза, тие се изборуваат за други работи и конечно она што можеби беше еден дополнителен мотив кај нас е токму овие карактеристики ние што сакаме да им ги кажеме на граѓаните. Ние овој пат одиме, еве да речеме тоа што зборувавме храбро со идејата за компромис, да речеме кај СДСМ тоа прашање се уште е така или исто и ти одат со референдум, со некој так. Ние сакаме, значи, да го скршиме тој дзид. Сакаме да ја ставиме таа тема на маса. Сакаме преку граѓаните кои гласаат за нас, да им порачиме на двете политички партии, дека чекайте, во Македонија стварно има луѓе кои сметат 24 години премногу да стоиме заради овој проблем на ова место, ајде да одиме напред. Втората работа која исто да речеме, за да се воопшто не се занимава, ние сакаме многу храбро да истапиме, е стоп на антиквизацијата. Значи, ние сметаме дека антиквизацијата во Република Македонија некако ја преспавме сите, дури и јас кој често пати зборувал, затоа што одеше така спонтано, меѓутоа преку ноќ. Значи, ние кога зборуваме за идентитет, јас велам, има ли поголема промена на идентитетот од тоа што бевме пред 6 години словени, сега сме антички македонци? Нема поголема промена. И не само тоа. Ние сакаме јасно да им кажеме на македонските граѓани дека идејата дека македонците се потомци на од античка Македонија е грчката пропаганда од 19 и 20 век. Ја не знам зошто се правиме интелектуално слепи кога имаме борба на природбениците се бореа против фанариотите, комитите се бореа против андартите. Андартите беа тие кои тревелија дека во нив тече крвта на Александар Македонски, значи Гоце Делчев и Даме Груев тие што во почетокот на 20 век ќе речеа дека во нив тече крвта на Александар Македонски, го убива, се бореа со нив. Тоа е толку јасно и докажено во македонската историја, ние дозволивме, значи, она што беше, Кобајаги сега се бориме против грчката политика, а од друга страна тоа што беше грчка пропаганда од 19 и 20 век го направивме државна политика. Па чекајте, ова е навистина интелектуално ослепило и ние мораме да кажеме стоп. Тоа се факти познати за пошироката интелектуална јавност, но вие избравте да бидете носител на листа во тројката, кој идете на терен. Она што е ваше гласачко тело, во главном по куќите го има сонцето од Вергиле. Да, меѓутоа горди што се антички македонци и што Груевски им ово зможи конечно им го призна тоа. Значи да бидат антички и што не знам, градот Скопје и заликува на метропола која какви што се оние по Европа. Па не знам како им заликува градот Скопје, меѓутоа тука се појавиве барем 5-6 светски експерти и по историја на уметност и естетичари кои јасно ни кажаа на што заликува. Сите до еден кажа дека Скопје на тоа мислење стигна до добар дел од популацијата во трој изборната единица број тика што вие ќе одите. Така, а оние што сакаат да бидат потомци на античка Македонија, јас сакам да им кажам една порака. Значи, бидејќи сега зборот предоство е многу масовно во употреба во Македонија, јас сакам да им кажам на сите нив дека нема ни една генерација македонци направена толку големо предоство на сопствениот идентитет и на собствената историја кој што денеска ние го правиме. Антиквизацијата на Македонија значи директно значи негирање на Свети Климент и Наум, на Свети Кирил и Методи. Тие, значи после антиквизацијата се обични плагијатори и фасификатори. Значи има многу прашање по тие значи улогата, значи ние го предадовме заветот на Свети Климент и Свети Наум. Ние јасно ќе ја кажеме таа порака. Оној кој сака да го разбере тоа во Македонија е добре дојден. Оној кој сака да верува во лажна историја, во лажна приказна, исто така нека си живее слободно. Ми да треба да знае дека оваа генерација со антиквизацијата има направено најголемото предоство на делото на Свети Климент и Свети Наум. Има парадоксални ситуации. Свети Еразмо, римјанин, нели, во трети век ги покрстувал охригјани. Што правил Свети Климент тогаш во шести век? Што правила во шести век, ако веќе се охриѓени биле во антиката покрстени, а и описменени? Кога би разговарал со председател Иванов на оваа тема,
познато ви е дека пред затворот отиде во Ломоносов да цитира славофони од 16-тиот век, кои тврдат дека словенските јазици потекнуваат значи, од античкиот македонски јазик. Јас, значи, сакам еден дуел да имам со господинот Иванов. Значи, знаете што, пред малку, пред малку ви кажав, не сакам да давам етикети од таков аспект, меѓутоа, бидејќи темата е таква, ви кажав дека антиквизацијата е грчката пропаганда од крајот на 19 и 20 век. Е, сега, сите граѓани во Република Македонија нека проверат дека селото Грчица, кое потекнува господин Ѓорги Иванов, е најпрогрчкото село во Република Македонија. Еве, нека иде прошетаат до Воландово Гиргелиско и ќе видат дека сите носители на идејата за антиквизацијска Македонија потекнуваат од прогрчки семејства од територијата на Гиргелиско и Воландовско. Што мислите за 20 председателски кандидати? Ај прво да прашам, зошто вие не се кандидиравте? Рековте дека сами сакале да имате дуел, може ќе имавте можност со господин Иванов да имате дуел. Нема дуели, нема дуели. Гледате, сметам јас дека сепак главната битка и главните проблеми секогаш се решаваат во парламентот и во владата. И затоа ние сметаме ако нешто може да се промени Македонија, тоа е таму. И нормално ако треба да се даде сила на политичката партија, ја гледам преку позицијата на директно пратеник. Затоа јас велам, ние немаме амбиција, ние не кажуваме ќе победиме, ние немаме таа илузија. Ние кажуваме дека нашата цел е 10 пратеника за да ја смениме Македонија, да донесеме демократија во Македонија, да донесеме просперитет и да донесеме она што го викаме Европа и НАТО сега веднаш. И ако веќе однапред си ја знаете силата, не сакаме ние кои им кажуваме на кој одиме на изборите, не им кажуваме на луѓето гласите за нас затоа што ние ќе победиме, затоа што гледам многу е важно да докажат политичките партии кој е посилен, па така едно 5% од граѓаните гласат. Не, ние велиме, ние имаме политика, ние имаме идеологија. Ако препознавате таа политика и таа идеологија ќе ви донесе многу повеќе од личните ветувања што ќе ви ги даде власт. Тоа е слоганот на Јуриј. Европа сега. Затоа што, Борјан, ти ја следиш мигрираната политика. Луѓето во Македонија во последните 2-3 години станаа и анти-НАТО и анти-европски. Значи, луѓето не ни знаат што Македонија веќе ќе добие ако влезе во НАТО и Европската Унија. Значи, со НАТО добиваме стабилност и безбедност, која е премногу потребна за Македонија, дека работите не се наивни, зборува фактот дека во последните 15 години видовме барем 15 држави како се распаднаа и во последните, сега во моментот гледаме како држави се распаѓаат пред наши очи. Значи процесот на војни, на удари, на такви работи се перманентна работа во светот и ние не смееме тоа наивно да го гледаме дека се случува не знам каде. Се случува и во Европа, се случува и во Африка и на Блискиот Исток, сегде се случува. Втората работа со економската, со Унијата, добиваме економски проекти и економска помош нешто што не можеме да го сонуваме, а меѓутоа од друга страна и нешто што не можеме да го стигнеме. Значи вака. Јас велам кој ако Македонија влезеше сега во Европската унија беше објавено дека ќе добие 4 милијарди евра во проекти во наредните 4-5 години. Хрватска доби 7 милијарди. Бугарија доби 15 милијарди од последниот буџет. Србија утре ќе влезе ќе добие 10 милијарди. Кои економски политики ние внатре? Да. Кои економски политики ние внатре да ги направиме, е вака да сме сами, за да ги престигнеме тие помошти што ќе ги добијат нашите соседи? Нема таква економска политика. Нема таква економско вртење. Земаме кредити за патишта од Кина, ќе ги враќаме тие кредити. Еве, погледнете ја Бугарија. Прошетајте се колку автопатишта направи од Европската унија. Хрватска сега тоа ќе го прави. Грција тоа го правиш, утре Србија ќе го прави. Значи, да не зборуваме за субвенциите кои ги добива, да не зборуваме за плюс екстра проектите кои ги има надвор од тие 4 милијарди. Како што јас него често спомнувам проектот конкурентност, каде што секој инвеститор кој ќе вложи во одредена нели фабрика, индустрија, добива половина од парите назад. Денеска тоа владата го прави за странските инвеститори во Македонија. Тоа секој утре секој бизнисмен во Македонија ќе го добива. Да не збораме сега да речеме имаат проект за невработеност. Македонија сигурно ќе беше еден од најголемите приматели на тој проект за невработеност. Тоа се екстра пари, екстра проекти. Не може некој да ми раскажува сега за пари ли сме. За пари сме. Значи затоа што ако немаме пари,
економски како држава, а држава, народот ни се сели, очигледно народот ни се сели, демографски пропаѓаме. Од друга страна, мултиетничката стабилност на државата станува се покревка и кревка. Значи, тоа е екзистенцијата. Значи, во прашање е физичката екзистенција на народа. Да ја прашам околу председателските избори, как на компаративна анализа Стео Пендаровски и Ѓорги Иванов? Па, ние кажеме, дека ако тие го избере Јове Кикеновски, пративме јасни пораки, ние ќе го подржевме Јове Кикеновски. Меѓутоа, со оглед на фактот дека тие го избра истиот кандидат Ѓорги Иванов, јас не можам да гласам за Ѓорги Иванов од причина, од неколку причини. Прво што ви кажам, е еден од тие татковците на таа антиквизација во Република Македонија. Затоа што јас кога бев ВМРО ДПМНЕ, тој беше во аналитичкиот центар на СДСМ и таа пропаганда договорена војна меѓу ДПМНЕ и ДПА е дел од неговите политики. И затоа што човекот во минатите 5 години не покажа ништо. Јас велам, ајде да се посетиме на што го памтиме Ѓорги Иванов во последните 5 години, јас ви гарантирам 90% ќе ни излезе сликата оној разумен компромис, Ниту говор, ниту визија, ниту некој решен проблем од негова страна, комплетна безличност. Затоа јас велам, ние за Стево Пендаровски не агитираме, значи ние се агитираме за ВМРО Народна партија како политичка партија. Меѓутоа, оној кој сака да знае како јас би гласал, јас кажам, јас ќе гласам за Стево Пендаровски, ама не одиме во агитација за него. И на крај, за една актуелна тема околу аферата Актор. Што мислите околу па, тоа прашање, дали не знам, е тоа потенцијал? Гледайте сега... Да се открие некој поголем скандал, гледайте, корупцијски во владата? Очигледно, најдете, таа тема со лични афери ја наметна ВМРО ДПМНЕ. Сега, порано ја наметнуваше СДСМ, сега ВМРО ДПМНЕ, значи сега зборувам за последните 5 години, па сега СДСМ им враќа со исто темпо. Јас не навлегувам, јас не сакам да одам во мојата кампања на лични афери, затоа што сум бил жртва на тие лични афери. Много, но и нема баш личности, не гледа, не слушаме личности, но... Да, така како афера. Значи, оно што можеме да го прокоментираме е следново. Значи, знаете, владата има една чудна политика, води остра, строга политика, и тоа е во правдата, во економијата и во сето тоа. И тоа е добро ако е принципиелно за сите така. Меѓутоа, се пазете, да речеме во правдата. Има еден случај ваков. Имаше една афера Јук, ја памтите. Во таа афера Јук има 27 замешани луѓе. И сега, нели е малку необично, сите од тие 27 луѓе, само братот на Ѓорги Иванов да биде ослободен, и дури се жали ќе добие некои големи оштетувања, а 26 луѓе од таа афера Јук да останат во затвор. И со високи казни тоа. Значи, ако си принципиелен, биди принципиелен. Е, сега, овде, зашто го спомнува во контекст на аферата Акор, како се кеше? Актор. Значи, ваке, сега, тука се спомнуваат цифри извадени 25.000 евра кеш, 250.000 евра кеш. Државата вели, не нас интересира фирмата што прави. И тоа е во ред се така, дури може државата да има таква филозофија, таа го има договорот, ги дава парите на фирмата, фирмата после нели нека се најде начин како ќе ги плаќа своите изведувачи и подизведувачи. И сето тоа е така, ако се друго во државата не ви е регулирано, значи до 10 денари. Значи, еве сега ви имате ситуација, прави инспекција контрола на ресторант, ако во келнерот има 100 денари, значи газдата го казнува 3 евра казна, така. И 2 недели не работи. Така, и 2 недели не работи. И па сега, значи, ако вие верите овде за 100 денари кај келнерот, значи што може би бакшиш ги добил, нели така? Значи, вие овој дел го регулирате до ситница, а овде за овие 25.000, 200.000, 100.000, верите, ова не е интересира. Не може така. Го познавате, Крудевски, како ваш министр порано. За сега молчи по ова прашање. Која е вашата проценка? Дали е затечени или се едноставно сигурни во себе дека? Па, најверојатно едното и другото. Едното се затечени, а второ се, нели, благодарајќи на медиумите, ќе покријат се. Тоа е, значи, пазите, они немаат реален одговор за многу прашања. Они имаат само медиуми, кои ги покриваат 100% и тука ја завршуваат приказната. Господин Јуријски, благодарам за интересот. Благодарам и вас.
Thank you.